Evo se nagajme na stadionot Biljanini Izvori, kada je evo tek treningot na futbalskiot klub Ohrid. Odložen je početokot od 4. za 11. mart, pa evo da napravim jedan razgovor so trenerot na golmanite Mile Cvetkovski. Mile, prvo jedno dobar den i sreken den. Evo tek je treningot na futbalskiot klub Ohrid, pa бидете замолил како тренер на голманите, бидејќи наосетливо место во тимот, голманското место. Со кои играчи, со кој голман е појачен фудбалскиот клуб Охрид и колку си задоволен од сегашниот учинок и од работата со голманите? Прво, тоа ќе ова при крај се подготовки, дојде за една недела, така за 10 дена почнуваат првенство, стартуваат. Ние подготовките беа доста напонели и мислам дека ќе добро се припремавме, ќе имаме сигурно голем успех. Што се подразбира за голманската позиција, што кажавте, ви знаете дека од минатата сезона, двајцата голмани, едниот се прави операција Карамачовски, а другиот Костуранов замина во Скопје во Джорче Петров. Така да бевме стварно доста во почеток слаб на таа позиција, ќе ревавме никако голманир. Дојде Славчо Липовски, поново, тој беше наш голман, и го доведе од Србија Јован Бубоња. Јован Бубоња, во почеток не знам какви квалитети има, особено она на што ме видел на видео на интернет, али видов дека се работи за стварно доста добар голман, кој сака да успе понатага, доста работи, принципиелен. Мислам дека голманската позиција имаме многу добро сработено. Како бивши голман, секако проценката твоја е најмеродавна, бидејќи долги години бранеше за фудбалскиот клуб Охрид и други екипи. Значи проценката твоја е дека голманскиот за голман Охрид не треба моментално да се секира. Не, стварно моментално не треба, не само голман што е, мислам, Јован Бубоња, него и Славчо Липовски доста добро и вредно работи, што мислам дека дедето имаат изворедни предиспозиции. Висок, 1,93 м, снажен, сега добро се припрема. Искуство му фали од утакмици, што мислам дека и значи не ќе имат проблем и за едниот и за другиот голман, а од младинскиот побор ги имаме донесено исто и така Јанче од Јанчевски и од Влаздрими Даулан. Не се презен, не е битно. Тие се 95-96 година, што исто така работа со првиот тип. Миле, јас ти посакувам многу успех со екипата и што повеќе бодови, а помалце примени голови во голот на Охрид. Се надевам дека така ќе види, че имаме најмалце година примено голови. Се надевам дека така ќе види. Мислам дека добро, стварно добро работа на сила. Малце беше проблематично со временските услови, али со разбирање на 20 голови работиме стварно доста добро. Условите добри? Добри, супер. Благодарам, Миле, уште еднаш ви секој добро. Добро.